Стандардот на граѓаните се влошува од ден на ден како последица од погрешните економски политики на власта предводена од Мицкоски и ВМРО-ДПМНЕ. Така наречените кошнички се покажа како целосно промашување. Наместо да го олеснат животот на граѓаните, тие предизвикаа уште поголема скапотија и го срушија стандардот на граѓаните. Наместо да се намалат цените на основните производи, се зголемија. Зејтинот, јајцата, шеќерот, млечните производи, грашокот, гравот и леќата, се е поскапено. Последните податоци од Државниот завод за статистика покажуваат дека трошоците за живот во декември 2024 година се зголемени за 4,4 одсто, а цените на основните производи пораснале за 4,3 одсто. Се зголеми инфлацијата. Во декември 2024 година е за 4,4 проценти повисока. Овие податоци, почитувани, јасно укажуваат дека политиките на Мицкоски и ВМРО-ДПМНЕ се целосно промашени и целосно погрешни. СДСМ како одговорна партија предложи конкретни мерки за подобрување на животниот стандард на граѓаните. Зголемување на минималната плата, укинување на ДДВ за основните производи, за реално намалување на цените и покачување на платите во повеќе сектори. Сите овие предлози беа одбиени од страна на ВМРО-ДПМНЕ со невидена тврдоглавост и невидена ароганција.